идејата за да се создаде некој подарок кој што ќе трае, кој што нема да биде само колку да се подари, туку секој подарок од овие си има некоја своја приказна што носи. Исто така, сета оваа идеја почна за време на короната, кога сите бевме дома, имавме малце повеќе време да си посветиме и кон тоа што сакаме да правиме понатака. Така дојдов до идејата, идејата потекнува од јапонската легенда за Хоши и среќните ѕвездички, каде што некое девојче му било жал, гледало како ѕвездичките од небото сите паѓаат, му било жал и направило од хартија, секоја ѕвездичка е посебно рачно изработена како оригами. Ѕвездичките се затворени во стаклена кутија и потоа се замислува желба и секоја ѕвездичка се враќа на небото. Од таму потекна идејата. Ги ставаме во рамки. Тоа ни се еден од најпродаваните производи за 8 март, за вакви пригоди. Имаме различни пораки, имаме и за родендени, и за крштевки, за бебиња, за сѐ.